Здраво на сите и добре дојдовте назад на нашиот YouTube канал. Како што гледате по насловот, денеска реагираме на учеството на Ивона во првото македонско музичко реално шоу „На иста адреса“, каде што влезе као гостин на 7 дена. Ова видео ќе биде доживување и за Ивона, затоа што јас го монтирав и направив еден The Best of Ивона Јовановиќ. Така да, ете, ќе го гледате, а линкот, целото видео ќе имате долу во дескрипција, да можете на рат да си го погледнете. Океј, може да почнеме со реакцијата. Веќе ви реков дека ова ќе биде доживување за Ивона, а и за мене ќе ме врати малку у минатото, така да овде има делови од влегувањето до излегувањето на Ивона од „На иста адреса“. Почнуваме. Две торби за 7 дена. Лабаво. Леле, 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 леле. Ако ви интересира како изгледа Ивона кога ќе стане од спиење, Вода пијам, сигурно сум. Вака. Не е вака, ова е само затоа што беше мој ден за чистење. Инаку. Инаку нити чисти, нити пере. Кога ќе стане. Још кога да пејам, simply the best, многу расположена, не. Него никој не се нашол у собава да го чисти. Овде сите спиеме, она чисти јадна. А така ми кажавте дека секоја недела е така, чекај. Ме сисувам на цел мака и душичка. Калино моме? Калино моме превод на англиски, значи. Овде имавме таква задача. Да преведуваме песни. Мама и тато не ми купи апарат. Може на Галено ти викам апаратче место фотоапарат, многу ми е И мама и тато не ми купија, бев мала, нема пари. И јас сега се сторив во апарат и си се сликам самата себе си. Леле. Леле, леле, не. Леле. Ми го расипа кафето, Игор. Не, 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 од текстовите, од текстовите. Ама јас си импровизирам, си импровизирам. Срце ми е камен и срцето ми го воскреснува. Ева малци музика у се ова. Сега љубовта Кај ми е тоа роза? Религија, со тебе имам се и доволно ми е да љубам и да постоја. Сега тука ќе пеем една шпанска. Нема да пеем. Да љубам. Да љубам. Тука е фалш. Постоја. Ова ми е омилено дел. Идиот. А шо? Ја. Леле, Алмир. Ај сега да те видам. А еве ти уште една кобасица од мене. Не, не сакам. Еве. Може ли да почну, Стефан, ама стварно си безобразен. Абе да пукнете, бе, не ми го нервирате, Марија. Ајде бе, молам. Добро вечер, се надевам дека и вечерва ќе не гледате на Алфа телевизија, каде што ќе го глумиме. Е, не се надевам. Значи, добро, Марио, не ме гледај такој немчорски. А он сака он да снима. Дојди, жено! Легам да глумам! Не, нема да иде у тивко. Сега ќе види он тивко. Не ме у тивко, да идам, него треба да снимам. Дај ми га селфи да направам. Еј, Омилен дел. Да не имаш нижо музичко? Кој? Зои не збори кумановско. Нема, ќе збору. Не, овој чек. Катастрофално звучи. Ма гајле. Ама она га има, она е селско њума. Од ред. Селско на селско битно имам сега. Имаш ли сега? Да. Зои сега има. Значи, вака гледам и на сите страни имам црни точки, а сакам да останам будна уште малку, за да спијам. И чекај. Ако истраеш до крај. Леле, ова не е нормално. Леле, истрече да ги затворам врата, да нема врата. Уште запазија господјава како спие. Да, ја се чудев тука како може да помогнам. Ќе ти помогнам. Што сум ти шверцувала? Што правам? Нешто сум многу расположена кога ќе сум. А, па, дури помагам. Ајде. Вака не будеа инаку таму. Дека не бев вистински таков, колку ти го земаш од Рома. Кажи на македонската јавност за свата. Океј, не добро, океј. Бича све. Ајде ти стани куфер да ми носиш. Чао! Чао! Ванка, ќе ти фалиме? Ќе фалиме очи да не ни видиш. Ајде, надвор. Безобразник. Легов да го видам Марио, затоа што А сите ги видов, само Марио не. Не ми изгледаше добро. Па не бев добро. Сите ги видов, со сите се запознав, со некои дури до пред некое време имав контакт. А Марио не го видов. Значи сега кроз магла, ја на некои инсерти не ни помнам дека сме ги доживеале онака. Не знам, не знам. Најбитното е што со Марио се видел како он излезе, а тоа што таму си влагал и си видела Добро, некој... не, не, јас стварно бев далеко во од лоша тоа. психичка состојба, Да. тоа беше моето прво реалити искуство и не бев свесна што се дешава, а јас сум човек кој на пример има, не трпи неправда и кога се дешава нешто што мислам дека не е исправно, јас кревам огромна галама и се осеќам многу лошо поради Па тоа. добро, И од таа да, причина ама бев избедиран цело време и кога влезе и кога си отиде и пред да влезеш, така да у суштина сега кога ќе се навратам ме фаќа носталгија и некогаш ми фалат некои моменти, меѓутоа у таа состојба, у тој момент све би дал само за да излезам од таму. Само тоа, тој звук на будењето. Ја бев у шок, онака, станувам и сакам да идем да ги затворам вратите, затоа што мислев дека доаѓа некоја галама, мислев дека сум дома. Кога сватив дека сум у реалити, дека ме снима. Нема врати и дека намерно се пушта таа музика. Сума сумарум, лајкнете го видеото доколку сакате да снимаме реакција и да ви го представиме The Best of Mario на Малдиви. А интересни моменти има таму, така да лајкнете. Таму се многу поинтересни моменти, затоа што станува збор за српска продукција и за вистинско реално шоу. Ова беше се за ова видео, доколку ви се допадна, пак ќе речам, ставете лајк, претплатете се на нашиот канал, следете ги нашите Инстаграм профили, све веќе знаете, а ние се одјавуваме. Чао!